Главната водоводна линија во штипската населба Пребег, која беше честа причина за дефекти, лошо водоснабдување и многу нервоза на овдешните жители, конечно се менува. Од денеска ќе почнеме со реконструкција на главна водоводна линија на улица Велко Влаховиќ во вкупна должина од околу 400 метра. Истовремено ќе бидат изведени нови приклучни врски на водоснабдувањето на населбата преку улица Скоевска, што ќе се реши еден подолг проблем што се соочуваат граѓаните во населбата Пребег. И ќе се обезбеди и четири приклучоци на деловни објекти во индустриската зона Пребег. Целата инвестиција е 1,8 милиони евра, пари со кои треба да се решат проблемите со водоснабдување на овдешните жители. Ова го правиме се со цел да граѓаните имаат подобро водоснабдување. Овде имавме чести дефекти, цревото беше дотраено, не според стандардите. Ние за многу кратко време, за 7 дена ќе завршиме комплетно овде со реконструкција на оваа водоводна линија. Веднаш после тоа, општината и градоначалникот на општина Штип ќе асфалтираат улицата и граѓаните ќе имаат асфалтирана улица. Пребег е една од поголемите населби во Штип, но и населба во која е инвестирано најмалку. Реконструкцијата на водоводната мрежа е прва од формирањето на населбата во 80-тите години. Е, па шом нови ќе се стаат, сигурно ќе е поубаво бе, син. Па тие се стари беше изработени, раѓосани. Поубаво ќе. Работата е на убаво да е, сине. Нека се сменат, поквалитетен материјал да се стави, така да одговара на сите. Промената на главната водоводна линија е иницирана од честите дефекти, но во планот на ИСАР за наредната година веќе се предвидени реконструкции на водоводните линии и на улиците Скоевска и Славонска Пожега.